почитувани со граѓани. Велам дека градоначалникот е таткото на градот, кој како и во секое семејство треба да се грижи за хармонијата, стабилноста и просперитетот на домот. Дали Комановчани може да се пофалат со таков татко на градот? Одговорот е не. Сегашниот градоначалник, господинот Зоран Дамјановски, е опкружен од маса безидејни луѓе. Кадри, кои наместо да ги решат проблемите во градот, да внесат реформи и просперитет, тие додатно ги мултиплицираат работите. Јавните предпријатија се презадолжени. Вработените се соочуваат со доцнење и неисплатење на плати. А најголемиот проблем е нивната превработеност. Навикнати сме на нечесни и заплашувачки игри на Дамјановски и СДСМ. Но овој пат ги надминаа сите граници. Соуцени и заплашувања, сејат страх дека кога ВМРО ДПМН ќе дојде на власт, сите нововработени ги избрка. Повеќе од очигледно е дека ова е можно само ако СДСМ и Дамјановски останат на власт во Куманово, затоа што нивната презадолженост и безидејност ќе резултира со колапс на јавните предпријатија и намалување на бројот на вработените. За СДСМ и Дамјановски, сите ние сме само еден обичен број. Сега, за време на изборите, сите сме им потребни. ВМРО ДПМН е. Повеќе од 6 години е на власт. Никого не избрка од работа и нема да избрка. Нашата цел е зголемување на вработеноста и цврсто стоиме за тоа. Никој нема да биде избркан од работа. Напротив, ќе се отворат нови работни места за секој наш сограѓани, без оглед на нивната партиска, етничка или било каква друга припадност. Во јавните предпријатија Чистота и Зеленило, вработените често си го заработуваат лебот. Но вината е во лошата состојба. Таму е во лошото во менаджирање и на домаќинското работење. Проблемот со депонијата се уште не е решен. Во градот нема пепелници, канти за отпад, нема ниту едно градско јавно веце. Јавното предпријатие Водовод. Куманово е единствениот град во земјата кој плаќа најскапа вода. Пари кои не му беа доволни на Дамјановски да го реши проблемот со доводот на вода и со решавање на атмосферската канализација. Додека Дамјановски се фали со изградба на базен, граѓаните во Куманово во 21 век немаат вода за пиење како во 19 век. Почитувани, Куманово се сака со дела. Ајде да покажеме дека не се плашиме на сите овие закани и уцени, зашто најголемата закана е за сите нас е Дамјановски и СДСМ. Тие се оние со кои Куманово го достигна дното. И време е да си заминат. Ви благодарам.